прочитува. Под мотото Дарува и крв, спаси живот, ние членовите на локалниот клуб на социјалдемократската младина од Прилеп, во соработка со Црвениот крст, ја организираме традиционалната 12-та поред крводарителска акција. Свесни за важност на ваквите хуманитарни активности, како и се поголемата потреба од оваа драгоцена течност, која е необходна секојдневно за спасување и продолжување на нечиј живот, ние, младите социјалдемократи, сакаме да дадеме пример за сите млади во нашата општина. На овој начин се надеваме дека ќе поттикнеме хуманата димензија кај младите прилепчани, со цел во иднина младите од Прилеп да се вклучат што повеќе во вакви хуманитарни активности кои што се од животно значење за многу голем број на наши сограѓани. Како и претходните години, така и оваа година, голем број на членови и поддржувачи на СДСМ, но и граѓани од нашиот град, ја покажаа својата солидарност и хуманост, вклучувајќи се во оваа крводарителска акција. Очекуваме до крајот на акцијата над 100 граѓани да даруваат крв. Со ова, ние младите социјалдемократи, исто така, сакаме да дадеме наш придонес во успешното функционирање на Црвениот крст од нашиот град. Ви благодарам.